Граѓаните повторно се жалат на недостаток на вода за пиење. Речиси секој ден, особено попладне, по неколку часа се соочуваат со прекини во водоснабдувањето. Недостаток на вода има после ручек, ми се чини, околу 18 и 19 часот, така. Али притисокот, што знам, јас седам во зграда на трети спрат, задоволна сум, малку. Колку време се случува да немате вода? Па скоро секој ден. Секој ден така е. Може некаде по високите места ја немат и ич, што е за жалење. Под Шапка да немаме вода. Има, има. Кога обично? По до 12 сатот и така нешто има. Преку ден? Преку ден, да. И овде се жалат сите за вода. Никој не презема ништо. Партиите за себе се интересираат, за народот воопшто. Имам од резервоар. Добро. А инаку нема, значи? Е, па нема. Нема доволно резервоари. И така, на тој начин. Алтернатива. Немаме доволна вода, со водата сме многу во тешка состојба, владата не се секира. Ние имамо. Од каде сте? Од која населба сте? Ке Тетовчанка доле седиме. Имате со хидрофор или има доволно вода? Тие имаа хидрофор, ја немам, ама добро, добро ни е. Нема рестрикции? Ретко, ноќу. Живеам во стамбена зграда, вода немаме. Се спроведуеле буриња горе, цистерни, за да се најде вода за бањање, за пиење нема. А таа вода, лежача е вода, во буре што седи, не се пие. Што да ви кажувам, брука и срамота. Вода нема, да збориме понатаму, нема што да збориме. Има рестрикции? Па има. Под шара да живиш, вода да немаш е срамота. Зависи каде. И каде живеете, во која населба? Во Голема Речица. Имате вода? Вода има, само прляво е превише. Не е корисна за пиење и шедливо е тоа. Тоа е штетно. Пијат луѓе, али како, они сами знаат, и све со купована вода. Од јавното комунално претпријатие убедуваат дека моменталните дневни количини од 260 до 280 литри во секунда се доволни и дека нема криза во водоснабдителниот систем во Тетово. Единствено, како што информираше директорот Мурати, рестрикции се применуваат од 12 до 2 часот по полноќ, додека работите на терен конечно не бидат завршени. Тој вели дека интензивно се работи на новиот водовод од Лешница. Се очекува до средината на наредниот месец, како што беше најавено, Тетово да го добие новиот водоснабдителен систем. Веќе за утре од Тетовската локална самоуправа најавија дека ќе извршат увид, за да ја согледаат динамиката на изведувањето на работите на терен.